Добродавайте в моето ново видео. Денес се честиме с Истри Фемили. Малце ќе разговараме за неговата професия, пошто има пути професия. Първо ќе почнеме с YouTube. Малце ќе разговараме за рагби и за театър. Минаме ще ме префентираме да снимаме заедно. Стефан, хвала ти на кога направа. Мило ми е, ще гостувам кај тебе. Имам трема. Първ път гостувам. Първа емисия, не некој ще ме покани. Хвала ти. Нищо, дали си спремен? Спремен съм. Преда почнем само. Доаѓаш од Битола, а ние као добри скопјани секојаш да те почастиме со најдобрата боба во градот. Ова е тај боба, директно од Тајван. Најдобриот баба ти во градот. Пробај, нема да се жениш. Нема да престане више. Може да се зараза? Ова е зараза. Позитивно. Че любте ме се. Ај, живе. Мој бабал ти. Ова ти е проба. Имаш овие шо се бомбончини, ала јас се наведам. Различни вкусови, сокчиња се тие шо се природни. И е чајча, така да нема ништо проба. Супер. Сега ми е спорото прашање. От каде идеја сега? Зошто баш таа професија? Професија. Или ја да занимаца, може се каже? Знаеш, ова много дам на го сакам YouTube. Каа тој јас, што дурбев копи, средна школа и основно го гледав, првим почнам да го гледам Гастос. Гастос Стори, го гледав него и он ми беше као идол, немаше што да прави, него си го пуштав. И се роди желбата. И цело време беше што ќе каже баба, што ќе каже комшијата, што ќе каже комшиката, ај денес, ај утре, ај не сега, ај после. И пред неполни 5 месеци, 6, за седа правиме моја вет и седа ја сопругата. Да? Поздрав за седа. Папиќа. Прајме муавет и као седам и вика, зашто не пробаш со YouTube, знаеш, да сакаш тоа. А и нели кој што спомна, театарот, режијата, филмот, од секој што ме привлекувало тоа. И вика, мај да барам таму, ќе исполни креативността моја. И така почна. И ја веќе 5 месеци тераме и окей, задоволни сме. Супер, е са одма ќе аниме со нарадно, баше мислам дека ти заинтересира гледа дачите сега кога. Тебе баш сакам твоја мисла, шо мисли за македонската, за YouTube македонската сцена? Еј, како се одбија? Као шо зборав ми преска. Види, мислам дека веќе се појавуваат млади, има нови, некако ни фали. Мислам дека ја нема. Дали се тројца, четворица што активност имаат, Ваня Лајф е тука, ти си... Нема, нема YouTube сцена. Многу малце сме. Некако се врте во трка да бегат, се враќат, бегат. Едноставно дали мотивација нема или дали се свести самите дека нема поддршка што... меѓу нас. Е, да, знаеш, и тоа фали, фали моментот на поддршка. Мислам дека тој момент е најбитен. Без разлика дали сум јас три класи погоре од тебе или две подоле, поддршката е многу битна. Да. Не знам, имаме репер не многу далеко од нас Србија ги погледнаа само. Они меѓу себе се поддржуваат, си прават драми, прават филмови, прават приказни, луѓе ги гледаат, они си помагаат едни на други, така успеваат. Знаеш, ова, YouTube-от е шоу бизнес. Да. YouTube-ов не е само као канал, да, отварам и слушам песна. Веќе ако сакаш да си ютубер, треба малце поише да навлезеш у таа тема и да, фала драми кај нас, фали малце публицитет, фали нешто што ќе привлече публиката. Да, джабе. Ама не стану дали се повлечени дуѓите и дали ги интересира. Или мислам дека самите сме свести дека не можеме што да постигнем или на пример кариера да направиш за аз дека трябва. Не можеш кариера, можеш да направиш кариера, зашто да не имаме пример многу луѓе што направиле кариера. Стефан Лазаров, он ти е репер број 1 или удржава кај нас, без разлика кој каков став има за него и како мислен има, мора му симне на капа. Ја работи работата, се тера. Меѓутоа, некако веќе во последно време го одбегнува тој концепт на YouTube и некако поише ми као телевизијска програма. Да. Може би има идеја, може би има план телевизија да напри, не знам што се, некам да навлегувам. Да. Меѓутоа, он е репер, дека може да се усподржава работи, биде квалитетен и ќе успееш. Че постоја се окажат, треба да се нагланим по него. Едноставно тој да не би мотивација. Ти нормално се писаја... Мотивација. Мотивација треба си сам на себе. Знаеш, она, да си имаш ти репер некој живот, што сакаш да постигнеш. Као мотивација, окей, ако ти е он мотивација, супер, гравај да го стигнеш него и неговиот свет. Зашто да не, може да ти биде мотивација. Така. И сега, наредно, прашај ми е, шо видео вако, шо врста на видео снимаш? Тоа сите ме прашувале. А јас сум, знаеш како, се уедно. Правам моментот тоа што мене ми убаво,
правам тоа што мене ми исполнува, затоа што мене не ми е примерна професија јутубер. Него баш како што кажа ти, тоа ми е хоби, тоа ми е уживање и сакам да уживам додека го правам нешто. Да. Снимам, првично почнав со ајде да пробаме. Не пробаше на вечера кај, ми се викаше емисијата. И одевме кај познати или помалку познати, они готвеа за нас. Беше окей. И луѓе почна кај доста јадеш. После свртевме на нешто поина кој се работиме као Folk Talks. И тоа е повеќе подкаст концепт. Разговараме емисија, буквално Folk Talks е народни муавети, седи ми си разговараме со луѓе во Лабава. Сакам некако познати или помалку познати да ги доближам поише до народа. Сега при крај сме со прва сезона. Прва сезона ќе ми бидат само 5 епизоди. Много јака. Али моментот е што спремаме студио и веќе од втора сезона почуваме многу појако. Имаме некои новитети, се планира нешто многу поголемо. Така да мислам дека ќе биде интересно и за гледање, и за кликава, и за нас, мислам дека ќе биде тоа. Супер, се од сино ќе ги заинтересира, дори не баш и мене ќе ме заинтересира твоја. Да мислам како се справа со вашите коментари. Се рачу не, појдет од народ, од луѓето, пример шој да подали утопија и нена друга, мора значи да има хейт коментари. Така држава се, брат. Ама тој така, факт, тој види, факт. До сега, мислам дека еднаш борев за ова. Ја до сега нема ни нека хейт коментар, некој јак сум немал до сега, што не ме нападна никој. А и да ме нападне, знаеш како едноставно, јас не гледам шо преком шијата, не ме интересира ни што го каже за мене. Да. А јас си го терам моето и ако јас сметам дека нештото е окей, тоа си го правам тоа. Не живеам за другите. Си го гледам мојот оџак што викаат старите, знаеш, она и мене да ми чури оџакот правилно и нагоре. Другото не ме интересира. Не, нема да потпаднам. Знаеш кога може да паднам, ако веќе почнеш да ми чепкаш фамилија, многу сум слаб на тоа. Може би тука би изреагирал нешто, ама сигурно нема да ескалира. Да, пошто реално има, пример, луѓе зависи од психички и физички ви спремен. Јас кога почнав, знаев дека треба психички и физички ви многу спремен. И денес се откажа ти реално данешно време, никој не тагле на арно. Сите таглеат на лошо, оте пример овој да успе и оте овој да ја па напратам на ништо. Да. Едноставно треба да си имаш пример свој, свој став и да си тераш и да не ги слушаш други. Така, согласен. И сега наравно прашаме ден дозвено ми се за YouTube сцената, постанете да прашам што план имаш за YouTube. Е, како што ти кажав, сега Folk Talks емисијава што ни е подкастот. Планирам него да го средим, однака баш како што го замислувам тоа да изгледа. Средуваме студио. Не можам да кажам дека сме при крај со студиото, али окей, се гледа веќе некој почеток и средината ја фаќаме. Имам некои новитети, имам некои идеи, имам некои планови, се фокусирам на тоа моментално. Да. Некој друг план со јутубер немам, си тераме влогови и... Стандард. Стандард, да, немам ништо посебно. Супер, сега баш ме чудно ми е топло два кога слушам ова, од каде сега иде за рагби? Што не, дал се не познавам неки што занимавам со рагби. Не, не го знам, не си многу... Ни... Спортот? Не, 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 дека не сум по спорт, по рагбите. Не знам како одите, како што треба се прави. Јас, гледам. Рагбито многу случајно го почнав. Живеем во Белгија и... Беше ладно, не знам, дали беше негде декември, прилика сега не можам точно мислам. Шетаме со жена ми со децава и гледаме еден парк, слушам галана. Викам, шо е, лота, сега се дере неко. Идам поблиску, гледам луѓе со облечени коли, у зимно време играат, у снег се буткаат. Викам, шо има на будација, знаеш. И почнам на канали, не вртам фламански, белгиски, викам, ај да видам нешто што е работа. Почнам да го гледам и ми стана многу интересен кој спорт. И го следам. Да. Се вративме туку во Македонија и гледам еден другар објавува слика со рагби топка и рагби дрес. Wild Wolves, Wild Boards, викаше тимо. И викам, еј, сине, шо е работа, брат, шо е? Викам, играме рагби, дојде ако сакаш. Ај, окей, да пробаме како. И почнахме 2002, така нешто, почнах ја веќе две години активно играм. Бев краток период и горе во Белгија играв за Антверпен. И еве сега пак се вративме тука да го развиваме рагбито, да видиме докај ќе успееме. Оформив мој тим. Од неодамна имавме еден турнир кога што освоивме прво место, се пофалувам. Така да окей, окей, рагбито, да. Се развива во некој многу позитивен правец. Има заинтересирани вака? Има, да, и ме радува што млади деца сакаат да го играат рагбито, им се допаѓа како спорт. Еве конкретно мојот тим е у 14 или помали од 14 години.
Така да, и млади и деца веки го сакат, драговите го следат. Не се знат за отопа на младите деца, така преми 2001 съм, малата генерация пак да се заинтересирали. Те и не се лакаме. Футбол и кошар. Посебно битола ракомето да броя. Да, не, значи си битола ракомето, кошарката е втор, трет план. Так. Да, мое време беше така. Мое време па беше само футбол и ракомет и кошарка. Немаше тенис, това ще ги не знам, нещо друго. Али, да. Хубаво е, що се развива и той спорт. Не, сега ти ми интересира, ти сигурно го знаеш, това е шуер, сигурно ги ураки, бе. У, имам голяма разлика. Бута смисля, така си тишка, съм стромизма, съм палка, нямаш? Да, у ракви нямаш палка. Що това, не глазава това? Може има сличност между американски футбол, оно ешо е NFL-от и ракбито. Има сличности, да, си игра с слична топка, двете се яйце видни. Има разлика во тоа што во америчко рагби или амерички футбол, топката ја фрлаш напред, овде се враќа назад топката и така има некои разлики. Тие две се слични, или со бейсболот се скроз да различни, нема ништо слично. Чите развод, па ми е според ванја тешко не. И сега, наравно прашање ми е, од каде се ето со рагбито си утипот двете са професии, како постигнуваш? Дайте сега ќе кажи ми со таа три работа како ми стигнеш, се да, да видиш во нормално, се да ти престигнеш. Види, ја имам повише три работи, имам многу работа. Види, ако го организираш време, ти имаш време за се. Имаш време и за работа, имаш време за пријатели, имаш време за семејство, имаш време за се. Многу е битна организацијата како си ја правиш, мислам дека тоа е број еден приоритет. Јас, не знам, само можам да кажам огромно фала на мама и на тато, што ето од млад ме насочувале во повеќе работи, во повеќе активности. Беше период каде што нели јас како млад човек, моја генерација секој се слегува во паркови, баш тука во градски парк. Седеа со пиво и со вино или не знам што уживаа во денот или во вечерта како и да било. Јас сум имал некои други активности кои што не сум можел да бидам со нив цело време. Тогаш што сум се љутел, нели ка, зашо морам да идам ваму или таму и зашо е оваа активност плюс таа, ја неам. Али тоа што јас сум го работел ме научило да јас ја знам да го организирам времето многу полесно. Така да се наоѓа време за себе. Супер, сега прави да се дајате за тата, за глумање. Театарот. Тоа е нешто што живе у мене, може би таа ми е прва љубов. Театарот и глумата, да, таа ми е прва љубов. Мислам дека бев четврто одделение или пето кога ја напишав првата драма. Се викаше Пеколни години. Памтам во тоа време имаше една песна така Пеколни години кога таму негде наслово зае. И тогаш ја напишав таа драма, беше училишна, па ето тогаш почна да се движат работите во тој правец. Пак ќе кажам, моите беа секогаш поддршка која што многу ти значи во животот. Да. И јас кога одбрав нели дидам театар, татко ми рече оке, те запишувам и иди театар с ми преку детско драмско, кај имам Галена Ризова Черних и као таму почнав, таму се надградив. И дојде период кога сватив дека не сум човекот што треба да биде на сцена, дека јас сум тој што е позади сцената и го прави тоа што ти го гледаш. Почнав да работам режија, направив еден филм, тогаш исто нешто училишен проект. Имам една драма направена, таа беше многу добро поминала. Мислам дека беа 32 драми со иста тема и нашава као доби прво место и беше многу ок. Не знам, училишни драми работам постојано, така да цело време сум со театар, со режија. И кај дали имаш дрима, кај што правиш? Како беше прифатен пред дали? Кај досвен од неблиски, од другарите? Види, секогаш е моето друштво било тие што ме подржувале и кои што изживале во тоа. Ја работев и како сам работел. Бев акробат некое време и бев штувар. Знаеш што е штувар? Оно што стои на високи на даски и шоди. Да. Бев штувар и баш беше бела ноќ и онака цело друштво беше еуфорично. А, идеме да огледаме или... Имав, може би, година дена бев во театар 007 и имавме постојано некои активности. И работев и тоа и ми беше окей, има поддршка од друштвото сега, сите доаѓа. Еве ден денес со јутубот се тука нешка. Чи тоа најбитно што имаш поддршка? Да, да, да. Немам голем круг нели на пријатели, али тие што ги имам се тука. Нормално, значи што поти пријатели, поти е штита ти ти працава за тебе и едноставно ти имаш негативна енергија. Да, барно че моите најблиски каналот и 30 Family баш дојде таа причина. И 30 Family
Знаеш, много люди ме прашува, що ти значи тоа. Првично, тоа го имавме направено со, со седа, може би пред некој сирен буден лека. Као и E3S ми беше финтера. Демек И е Иле, а 3С се седа Сара и Стиве. И сега као работи да се менува, дојав и трето дете и као и сега ќе обменуваш ли името? Не, името ги си остане исто, ама значењето ќе смениме. Иле и седа у средина три деца. И нешто се снагаш да си остане истото. Интересно, правото. Фемилија моментот што моите најблиски луѓе ги сметам за семејство. Или оној момент на сабскрајбери или следбеници, тие ги сметам као семејство, разбираш? Да. Не е патетика, не е не знам ни шо глума, него едноставно сме ние, едно семејство, една заедница. Која шо сме тука да си помагаме едни на другите. Така, и сега да не должа многу, постојано да прашаме шо план имаш, сите трите чекаси и другите шо ги имаш. Шо планови имам? Прво приоритет и главен ми е деца, ги зовам на прав пат, зашо имам три деца. И нели, да можам да им го трасирам патот некој да. Си, да биде комфорен за нив и правилен, што јас сметам дека правилен може би грешам. Што се однесува до професија, ништо, продолжувам со снимање. Со рагбито веќе планираме нешто многу посериозно. Театарот од прва љубов, за жал, не можам многу да се посветам од него. Него работим, не знам, една драма годишна, правам и тоа, тоа, кој што помагам со режија. Така да со рагбито, така, тимот сега го оформивме нов тим, на ниво на општина, така да гледам тимо да се развија, да почнеме да развиваме тој спорт во државава. Останува YouTube тука као љубов и као хоби да го работим на терами и така. Толку до видео, ако ви се допаде видео, ако сакаш вакви нови видео, да не забарате да ставате лайк и субскрајб. Обавезно да го подржиме E3S Family, дали со YouTube, дали за рагби или за татари. Обавезно да си дајме поддршка и да напредвам. Хвала Штени за... Хвала ти, Стефо, че уште еднаш на тебе на поканата. И ти посакувам сам успех и продолжи да гадаш вака која што тераш на вистински пат. Поддршка имаш секојаш. И добро дојде во Скопје. Така, Стефчо живее кај нас. Ништо, поздрав дечки, чао. Чао.